Во културната колективна меморија засекогаш ќе остане неговиот Јашар Бек во театарската претстава „Солунски патрдии“, но и по репликата која стана урбана фраза на многу луѓе: „Ово нема ни у Београду“, од претставата „Викенд на мртовци“. Повозрасните генерации сѐ уште со носталгија се сеќаваат на неговата култна ноќна програма на Радио Скопје, кога со неговиот извонреден глас влегуваше во домовите на слушателите. Марин Бабиќ ќе остане запаметен како идеен творец на култната манифестација „Глумците пеат“ и по поетскиот серијал „Бебули“ и неговите маестрални интерпретации на современата поезија. Животот му беше театар, а театарот живот, во буквална смисла на зборот. Тој беше добар татко и добар човек. Добродушен, со многу верба во луѓето. Имаше само еден смртен непријател и тој се викаше Марин Бабиќ. Постојано беа во кавга, душата си ја вадеа. И не сум сигурна дали на крај ги закопаа воените секири.